Членовите на Комисијата за култура, образование, спорт и права на децата денеска расправаа по пет точки на дневен ред, меѓу кои се најде информацијата за санитарно-хигиенската и техничката состојба на предучилишните и училишните установи на јавната општинска установа Детска градинка Павлина Велјанова за 2019 година. Членовите го разгледаа извештајот за успехот и работењето на општинските основни и средни училишта за првото полугодие од 2019-2020 година, како и извештајот за работењето на јавната општинска установа Библиотека Искра за 2019 година и програмата за работа. Комисијата за здравство и социјална заштита на дневен ред имаше две точки, меѓу кои се најде информацијата за малолетничка деликвенција на подрачјето на општина Кочани. Комисијата за земјоделие пак ја разгледа информацијата во врска со планот за наводнување во земјоделието на подрачјето на општина Кочани за 2020. Комисијата за финансии, буџет и локален економски развој не се одржа поради немање кворум. 36-та седница на Советот на општина Кочани е закажана за во среда, 26 февруари, со почеток во 9 часот и на истата ќе се гласа по 10 точки на дневниот ред.